Долгогодишниот бугарски председател на движењето Русофили, сега лидер на политичката партија Ренесанса на татковината Николај Малинов, е тужен од специјалното обвинителство за шпионажа и откривање државни тајни. Обвинителството соопшти дека има собрано бројни докази, добиени по пат на испрашување на сведоци, претреси, заплени на лични документи и графолошки изјави, при што се собрани препораки и документи кои Малинов и ги предал на Русија.